Дали знаете дека секоја минута ширум светот се создава отпад од 1 милион пластични шишиња, дека разградувањето на пластиката трае 450 години, или пак дали знаете дека 14 милиони тони пластика завршуваат во океаните? Младите генерации тоа го дознаваат преку наставниот процес, дознаваат и за филозофијата на рециклирање, а во проектот што го започна основното училиште Климент Охридски од Битола, ќе научат и за користењето на 3D технологијата во повторното употребување на рециклираната пластика. Како училиште стално одговараме на вакви предизвици, бидејќи технологијата се движи многу брзо, а кај учениците и кај наставниците тоа пробудува голем интерес. За овој проект навистина се пробуди голем интерес кај учениците од 7, 8 и 9, така што ќе видите дека бројката на ученици кои што ќе се обучат првично е многу голема, но исто така интересот и кај наставниците, без разлика дали тоа го предаваат предметот информатика и техничко образование, туку се опфатени наставниците од сите области, од одделенски, од предметна настава, бидејќи наставниците се ентузијасти, иновативни и сето тоа ќе го примерат во наставата. Проектот е поддржан од Американската амбасада, во својата суштина представува пренесување на знаењата од светот и нивна примена кај нас, вели Игор Јорданов, професор на Технолошко-металуршкиот факултет во Скопје и раководител на Инофапла, прва лабораторија за прототипирање во Македонија. Тоа што е многу битно за нас е дека во основните училишта ќе останат 3D принтерите, односно тие ќе бидат во нивна собственост, со тоа што учениците и наставниците понатаму ќе го користат за нивни употреби. Со него ќе може да аплицираат наследни проекти, но уште побитно е дека и наставниците ќе бидат дел од обуката, затоа што ова знаење треба да го пренесуваат во следните години на следните ученици. Во рамките на овој проект, учениците ќе изработат производи кои што ќе бидат продадени на нивните пазари и со тоа тие ќе научат како од отпадот кој што представува така наречено ѓубре, можат да произведат производи кои што ќе бидат со додадена вредност или да создадат свој бизнис. Дека ѓубрето не е ѓубре, туку ресурс, признава светската економија, екологија и политика. Во 2017 година Европскиот совет, Европскиот парламент и Европската комисија се согласија да постават нова цел за рециклирање пластика со стапка од 50% до 2025 година, која треба да се зголеми на 55% до 2030 година. Овој проект всушност одговара на потребата од ефикасност на однесување на потрошувачите и дигиталниот екосистем во создавањето на така наречената кружна економија.